Цел час Талат Џафери пред новинарите ги објаснуваше случувањата во собранието и ја правдаше неговата одлука да дозволи заразени пратеници со корона во скафандери да влезат во парламентот и да гласаат. Се повикал на протоколот усвоен во јулија на дополнет во ноември. Го применил затоа што тоа бил единствениот начин за да се одблокира законодавниот дом. Според овој протокол, пратениците кои се во домашна самоизолација, а немаат симптоматологија поврзана со COVID-19, под посебни услови и превентивни мерки, можат да присуствуваат во собраниската сала. Вели се консултирал со надлежните институции и не бил своеглав, но Џафери на протоколот му дава предности пред кривичниот законник, во кој се предвидени санкциите за оние кои го загрозуваат јавното здравје. Милион консултации си направи со сите надлежни институции. Вие можда мафтате со рака, исто како што мафта и опозицијата. Јас ви кажувам на што се заснива конечната одлука. Никој не бил загрозен затоа што со никој немал никаков контакт од тие двајца пратеници. По сите аспекти на комуникација, па чак и со комуникација со хартијата, немале контакт со никој друг. Јас не сум ниту судија, ниту обвинител. Јас сум председател на собрание и работам по протокол. Тој протокол не сум го донел јас. Полека мора сега ти. Цела држава работи по протокол. Законот не пишува да носиш маска ти денеска тука. Така? Членот 205 и 206 од Кривичниот законник за прекршителите на наредбите и прописите на државните органи и оние кои предизвикуваат пренесување на заразна болест предвидува парична казна или казна затвор од 1 до 3 години. Прекршувањето на овие одредби според ВМРО-ДПМН е причината поради која опозицијата до јавното обвинителство ќе поднесе и кривична пријава. На потек ќе биде правосудството, кое ќе треба да се оттргне од очигледните политички стеги во рамките во кои што функционира според сите извештаи на меѓународните институции. Власта пак со свое објаснување зошто мораше парламентарците Бисера Костадиновска, Стојчевска и Мирослав Богдановски во скафандери да гласаат кога ВМРО-ДПМН најави дека ќе присуствува на седницата. Не биле сигурни дали ќе си го одржат зборот. Знаете дека предходно беа надвор од салата и знаете дека впрочем со месеци назад никогаш не можеме да бидеме сигурни кога ќе влезат во салата, кога ќе излезат од салата и дали воопшто ќе гласат. Од собранието се надеваат дека вакцинацијата во иднина ќе спречи вакви ситуации.